Војната во Украина и последните случувања со Израел може да имаат негативни ефекти врз економијата и геополитичките односи. Во интервју за Гласот на Америка вели професор доктор Синиша Наумовски, извршен директор на Академијата за банкарство АБИТ. Тој додава дека македонската економија е исклучително зависна од случувањата со европската економија, конкретно со Германија. Ние сме земја во развој, која е директно зависна од моторот на Европа, кој до сега важеше метафорички за мотор, Германија. Сојузна република Германија во последниве периоди и во третиот квартал на 2023, а најверојатно и во последниот квартал, во третиот квартал паѓа за 0,2%, дополнително ќе има пат на економијата на бруто домашниот германски производ за 0,1%, и тоа ќе биде, според мене и според меѓународните стручни истражувачи, период каде што треба со внимание да ја следиме таа рецесија во Германија, затоа што директно ќе се почувствува и врз македонската економија. После војната во Украина, германската економија веќе оди во блага рецесија, вели Наумовски. Губење на пазарите со Кина и источните земји ја доведуваат германската економија во ризик, но уште поголемо внимание треба да се обрати на војната во Израел и можноста од прелевање на кризата во регионот. Ја сум оптимист во тоа прашање и во контактите со некои бизнис релации од таму. Мислам дека војната нема да се прошири во регионална рамка, што значи нема да влезе, ако сакате ве да бидам директен, Иран во израелско-палестинскиот конфликт. Влегувањето на Иран во тој конфликт значително може да влијае на цената да скопне дури до $150 на барел на нафта, и тоа сигурно ќе направи огромно влијание и врз глобалната ставка на инфлација. Дури прогнозите се некаде да се движи до 7%, ако влезе регионално конфликтот, и глобалниот раст да се симне на некој 1,7%. Значи за 1% да се намали, и некаде ние би се вратиле на глобални рамки, како економија глобална, се разборам, за светскава глобална економија, на ниво на 82 годините од тој раст, кој што се близко до нула или рецесија, нешто над единицата. Конфликтот во Израел треба да се смири и да не се прелее регионално. Е од суштинско значење не само за регионот, туку и пошироко. Згоре на сето тоа, не заборавајте дека Израел е држава која е најголема третина од Европа ја снабдува со газ, а со руско-украинската војна Европската унија потпиша договор преку Израел да се движи газот низ тие коридори, да влезе преку Грција и Европа да се снабдува со газ. Сега Израел веќе драстично ги замрзна тие извозни капацитети, не се движи преку Египет, и тоа исто така е ризик и за Европската унија. Значи, сакам да пуштам една препорака незагрижувачка, бидејќи јас сум оптимист дека нема да се прошири, сум силно убеден и моите информации говорат дека нема да има регионален конфликт на Блискиот Исток, и тоа нема да ги донесе овие глобални варијабли во ризици. Неговите анализи и мислења се совпаѓаат со проекциите на Светската банка, и како што вели тој, многу е важно да го анализираме процентот на исполнетост на капиталните инвестиции, и тоа е можеби моторот за исполнителноста или за одржливиот раст, кој се предвидува да биде околу 2,5 до 3% во 2025 година. Мислам дека инфлацијата со улаз на Европската централна банка и ФЕД, Американската ФЕД, Федералните резерви, дека ќе се сведе на 2%, имаше пред еден месец, јас го толкував интервјуто на председател на ФЕД во неговото официјално излагање, дека јадрото на инфлацијата е покачено и борбата да ја симнеме, ако можам некако да го цитирам, до 2% ќе биде, да речем, долгорочна, или тоа ќе се одвива некаде на крајот на 24-та и почетокот на 25-та. Токму и такви се и прогнозите на Светска банка. Според последниот извештај на Светска банка, највисок раст се очекува следната година во Косово, во Албанија и во Црна Гора, следуваат Србија и Босна и Херцеговина. Додека најдолу на листата се најде Северна Македонија со очекуван раст на бруто домашниот производ од 2,8%.